Штип во новата година влезе со нов ценовен рекорд. За стамбен квадратен метар сега некои компании бараат 1500 евра. И тоа во предградба, но и со задолжителен паркинг место, кое чини дополнителни 10.000 евра. Станува збор за локација во централното градско подрачје на улица Иво Лоларибар, што низ оглас може да се види на социјалните мрежи. А побарувачката е преголема. Имаме преголема побарувачка, помала понуда. Голема, бидејќи Штип моментално со автопатот и магистралните патишта е центар на Македонија. По слична цена, но од 1450 евра се нудат станови на исклучително атрактивни локации, со модерен концепт на живеење во населбата Деснаци. Инвеститорите гарантираат најдобри услови, а цената важи исто така во предградба. Иако се високи, овие цени не се посебно изненадување, бидејќи побарувачката на станови е огромна и е поголема од оние што се градат. Во моментов во Штип се градат околу 300 станови и најголемиот дел од нив се веќе распродадени. Споредбено со другите градови, Штип е меѓу водечките со високи цени, а над него се само Скопје и Охрид, каде цените се движат од просечни 1680 па се до 3000 евра метар квадратен. Цената според нас е доста оправдана, бидејќи, ако верувате, последните 7 дена имаме повици од Крива Паланка. Пред недела дена продававме стан на луѓе од Велес, постојано се јавуваат од Кавадарци, така да Штип според позицијата и универзитетот е доста баран. Реално и доста веќе голем дел од штипјаните купуваат станови за да работат со нив. Тоест да направат повратна инвестиција, каде што кириите се движат некаде околу 500 евра по стамбена единица за издавање на студентите. Ретроактивно, цените на стамбениот простор се во постојан пораст. Цените на становите од 2010 година се зголемени за 54%, а тенденцијата на раст продолжува. Констатираат од Народна банка. Во Штип станови купуваат од сите делови од државата, но и странство, а освен добра инвестиција, тие носат и добра заработувачка од изнајмување. Минималната кирија во Штип е 250, а максималната до 1000 евра, што е помеѓу 7 и 10% од вредноста на станот на годишно ниво. Ова значи дека за 10 до 15 години инвестицијата се враќа и практично станот сам се отплаќа. За 3 години во Штип се продадени околу 1000 станови во вредност од над 50 милиони евра.